36 дена поред низ македонските градови се одржуваат протести во организација на иницијативата за заедничка Македонија, на кои граѓаните секојдневно ги повторуваат пораките за отфрлање на тиранската платформа и за чувување на унитарниот карактер на Македонија. Учесниците на протестите со развиорени македонски знамиња и црвено-жолти символи на државноста мирно и достоинствено ја искажуваат својата решеност, како што велат, да истраат во напорите за зачувување на унитарноста на Македонија, во одбрана на уставот, името, грбот, знамето и химната на Република Македонија. Нема да се дозволи разнебитување на државата и прифаќање странски платформи, порачаа битолчани на вчерашниот собир. Целта на нашето доаѓање е да дајме цврсто, храбра и силна поддршка за унитарна, за самостојна држава. Сакаме да му покрачаме на сите оние граѓани кои што несовесно размислуваат за нашата татковина, оние кои што не се паметни, да им покажеме дека ние не сакаме никаква распределба, не сакаме поделба на територија, не сакаме промена на нашето уставно име. Ние сакаме само потребно нашето уставно име Република Македонија. Погледнете и граѓаните, иако можеби денески временските услови не ни помогна, но затоа сте тука цврсто и храбро да им покажаме стоп на сите оние лоши идеи и мисли кои што се вртат околу нивните глави. Ние сме за самостојна унитарна Македонија. Од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија најавуваат дека нема да се откажат од присуството на улиците. Протестните маршеви ќе продолжат се додека не бидат усвоени сите нивни барања, односно се додека сите политички субјекти во државата не ја отфрлат во целост така наречената тиранска платформа.